Какво име носи новото бугарско здружение во Валандово кое го најави фундацијата Македонија? Од централниот регистар велат дека нема регистрирано здружение во овој град кое упатува дека е бугарско. Во општина Валандово не е регистрирано здружение кое во називот содржи зборови кои упатуваат на бугарско здружение. Првиот човек на фундација Македонија, Виктор Стојанов, вчера се пофали дека клубот ќе бил отворен за две недели. Веќе имаме канцеларија која треба да ја реновираме и опремиме. Но колку бугарски клубови реално има во Македонија? Информација која очигледно никој не ја знае. Од Централниот регистар вела дека не можат да го утврдат тоа. Централниот регистар не е во можност да одговори за бројот на вкупно регистрирани бугарски здруженија, клубови, фондации на територија на цела држава, од причина што не секогаш во називот, како и во целите и задачите, се содржани зборови кои патуваат дека станува збор за бугарско здружение. Во меѓувреме, најава за отворање на уште 20-тина бугарски клубови во повеќе градови во Македонија дојде од финансиерот Милен Врабески. Питахте ме преди малку какъв е варианта да се реши проблема с насилието. Много е прост. Още 20 клуба. И постепенно ще се разбере истината. А европейската интеграция означава на първо място истина. Тя ще направи свободен. Дека во сите 34 градови и 15 поголеми села во Македонија ќе има канцеларии и клубови на бугарските друштва, ни порача и Стојанов. На иста линија со Врабевски, клубовите ќе работеле со една цел да ги сближат македонците и бугарите. Во исто време, роковите за промена на спорните имиња на веќе отворените бугарски клубови истече пред 4 дена. Со оглед дека регистерот не извести за добиени барања за промена на имињата, најверојатно ги нема добиено. Председателот на бугарскиот клуб Ванчо Михај во Битола, Лјупчо Георгиевски тврди дека нема да го смени името, а и клубот Цар Борис III веќе најави дека нема да ги спочитуваат законските измени.